Вики овде, добродојдовте уште едно видео од мене. Денеска ќе играме Clash of Clans. А, значи, јутубери, пред се сакам да ви посакам среќно училиште, многу радости, среќа, петки, љубов и така натака и така натака. И ја, ајде веднаш да започнеме. Значи, денеска ќе напаѓаме со Dragon, четири драгона и арчери, 80, и во Clan Castle ни пратиле пет визарди четврти левел, екстра и тоа, значи, денеска го ставив Archer Tower на левел осми да ми се апгрејдува и за два дена и 12 часа ќе ми биде готово на осми. Исто така Air Defense за 22 часа ќе ми биде на трети левел. И ја, значи, ајде тука да пишеме, ајде, поз за YouTube. Значи, доста деца во кланот ми рекоа да оценувам бази од 1 до 10 и да ги поздравам, па денеска ќе ги поздравуваме и ќе нападнеме и ќе ги оценуваме бази. Идеме од прво да го видиме Геле, да му оцениме база од 1 до 10. Значи, тоа, ова е пред тоа што правевме фајт со него, значи, база сте му ја виделе. Значи, Town Hall 8, Barbarian King левел втори, Air Defense левел трети, има ограда почето левел осми. Значи, треба да го доврши левел седми ограда. Тесли му се левел први, ако може воопшто на левел втори. Мортари четврти, Wizard Tower трети, еве, Cannon му се апгрејден на левел девети. Екстра, ја мислам од 1 до 10, 7. Од 1 до 10, 7. Идеме кај Аце да го видиме. Аце Town Hall 7, Barbarian King исто така левел втори, Air Defense ти се јаки, ептен левел четврти екстра, Archery Tower осми, Mortar четврти, Wizard Tower трети, значи, Gold Miner девети. Од 1 до 10, 6. Идеме кај Бранко МКД. О, значи, он Town Hall 7, цела ограда седми левел, уште овие две да ги стави екстра, цела ограда седми левел и ова да го дополни. Ја би ти препорачал да не правиш само 26 балони, побо да направиш се драгони, него ли балони. Подобро е Barbarian King левел пети, Тесли му се левел втори, супер, Cannon осми, Wizard Tower четврти, екстра од 1 до 10, 9. Идеме кај Killer МК. Значи, Killer МК Town Hall 8, ограда левел пети, значи ограда најмалку да ставиш до осми левел, веќе си Town Hall 8, Cannon левел девети, екстра, еве, Air Defense му се апгрејден на левел четврти, Elixir Collector максимум 12-ти левел, исто така и Gold Mine, екстра, Тесли му се први левел, на втори обавезно да ставаш, Wizard Tower трети, еве, барака му се апгрејден на левел осми, Barbarian King обавезно да го ставаш на поголем левел и од 1 до 10, 5 би ти дал, бидејќи ти е слаба ограда, да ја појачиш огради екстра ќе биде. Идеме кај Коце СРВ. Значи, он Town Hall 7, еве, огради има седми левел, значи да довршиш оградата, Air Defense бомба, пети левел, Archer Tower осми, Cannon осми, одлично ја прави драгони, 10 драгона, супер, први левел му се така, да, први левел, добро е, Тесли му се втори левел, што е екстра, Wizard Tower четврти, супер, од 1 до 10, 8. Идеме кај Перо Мафија да го видиме него. Значи, Town Hall 7, оградата е почна со шести левел, да ја довршиш со шести и да почнеш да појачаш и седми левел, Cannon осми, Archer Tower обавезно овој на седми и овој, Air Defense исто така обавезно на трети левел и повеќе дига ги, Archer Tower на осми левел стави, овие да ги ставиш на седми, овие на осми, Wizard Tower исто така, двата на левел трети. Mortar четврти, добро. Од 1 до 10, 7. Идеме кај Бокица да видиме Бокица. Значи, он Town Hall 8, ограда почна со седми левел и да доврши со седми. Ова Air Defense да го ставиш обавезно на трети и на четврти да го дигаш. Тесли му се левел први, да ги ставиш на левел втори, Barbarian King левел трети, исто како мене. Мортари екстра, екстра. Мортари шести левел, еден, два, два мортари има шести левел, другите му се пети. Овој да го ставиш на шести, Archer Tower исто вака на седми левел и овој. Ја му се апгрејдува на седми, Кенон е девети левел, Екстра има барака на Пека, Арчи Тауер е пети левел, Визард е четврти. Супер, од 1 до 10, 9. Ајде да го видиме Смокче the Pro. Смокче the Pro Town Hall 6, сега почнувам со ограда шести левел и да ја довршиш. Арчи Тауер е седми, само два му се шести и тие да ги ставиш обавезно на седми. Еве, Air Defense му се трети. Супер е, а Gold Storage му се апгрејдува на левел 10-ти, барака исто така на левел осми, што е екстра, од 1 до 10, 7. Идеме кај Royal Empire. Royal Empire Town Hall 7, исто така и он почна со левел шести ограда, исто така и ти да довршиш. Archery Tower обавезно на седми левел, обавезно и да почне со осми левел. Значи, исто така и Кенони на осми левел да ги ставиш овие на седми и да почне со осми, Мортари четврти, Air Defense трети обавезно, значи, брат, извинјам, оцена од 1 до 10, 2, брат. Значи, многу слабо, мора да ставаш на прва левел. Значи, еве Ангеле, Town Hall 6, Мортар втори левел еден, другите сите трети, Кенони шести, еве има еден седми левел, и вие два Кенона да ги ставиш на седми. Арчер Тауер исто така на седми, ако воопшто можеш, се надам дека можеш. А еве, барака му се апгрејдува на левел осми, супер. Значи, добра стратегија прави Барбаријан и Арчери, бидејќи со тоа многу можеш лут да земеш. И тоа е Spell Factory му се апгрејдува на левел втори, на Spell Potion, и нешто му се апгрејдува тука. Значи, од 1 до 10, 7. Не, 8. За Town Hall 6 и екстра. Ајде да го видиме Коки. Значи, Коки Town Hall четврти, за Town Hall четврти си супер. И ова ограда да ставиш на левел четврти. И екстра ќе видиш, барака му се апгрејдува, значи, на четврти, не, на пети, се извинувам, и ќе му бидат сите еднакви, пети, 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 екстра исто така на него му се апгрејдува нешто во лабораторија, пети, значи екстра е, нека ти биде се максимум, за да го ставиш Town Hall пети. Од 1 до 10, 6. И идеме уште кај Бане. А него го срушиле, значи, Town Hall пети. Е, почна со златна ограда екстра и да довршиш. И се ќе биде супер. Се не можам да те оценам, бидејќи не гледам те срушиле, а ќе ти давам од 1 до 5, од 1 до 10, се извинувам, 6. Е, значи, еве, поздрав за Геле, поздрав за Аце, поздрав за Бранко МКД, поздрав за Килер МК, поздрав за Коци СРБ, поздрав за Перо Мафија, поздрав за Бокица, поздрав за Смокче the Pro, поздрав за Royal Empire, поздрав за Ангеле, поздрав за Коки и поздрав за Бане. Значи, исто така и за 10 часа ќе се тепаме во War. Значи, мислам, противниците се доста појаки од нас, но за 10 часа се тепаме во War. Доколку сакате, може и да направам клипче во War како се тепаме, доколку сакате вие и ја. Ајде да преминеме сега на главното. Еве, имаме фул камп и идеме веднаш да нападнеме. Да видиме што ќе направиме. Значи, Town Hall седми. Ајде ќе го нападнеме. 100.000 голд, 44 еликсира. Ајде ќе го нападнеме, накај прелазен екстра. Да видиме дали да се вака идеме. Пуштаме тука Barbarian King. Air Defense, овој му е најјак, да го срушиме, бидејќи лошо е за драгони. Пуштаме тука арчери. Пуштаме тука од клан што ни пратиле визарди четврти левел. Пуштаме драгони. Па повторно арчери. Еве тука од кај барбарен арчери малце ставиме. Да видиме дали ќе направиме нешто. Се надам дека ќе направиме нешто, дека ќе земеме добри голди, пари. Е, вака идеме, екстра иде сега, за сега. Драгони, сите три ми се живи. Вака, супер, од тука малце. Еве, земавме веќе една ѕвезда. Еве, драгони отидоа на Town Hall. Ќе земеме две ѕвезди, екстра, супер. И не знам дали ќе има три ѕвезди, мислам дека нема да има, но екстра напад, земавме доста голда. И две ѕвезди. Значи, земавме за малку Dark Elixir Storage. Нема везе. 81% екстра. Значи, земавме 100.000 голда, 41.000 еликсира, 37 Darkness и 21 Пехарс. Значи, одличен напад, мислам дека е екстра. И тоа ќе беше тоа и за ова видео, јутубери. Исто така ви реков, доколку сакате вие да снимам клипче во Вар како се тепаме, ставете лајк и пишете во коментар. И тоа. Се надам дека уживавте, доколку уживавте, доколку ви се допадна, ставете лајк, доколку не, дислајк, коментирајте нешто и се гледаме ние во наредно видео. Peace!